Почитувани гледачи, денешен гостин во Спорт Плюс е господинот Лјупчо Чучуковски, првиот лиценциран водич во Југоисточна Македонија и председател на Планинарското спортско друштво Голак од Делчево. Господин Чучуковски, добро дојдовте во Спорт Плюс. Добро ве најдов и на почеток значи да ви се заблагодарам што ме поканивте во вашата емисија Спорт Плюс на Канал Плюс телевизија. Исто така да се заблагодарам и на вашата куќа Канал Плюс, како и до сите гледачи на вашата телевизија. Така, ги следиме сите ваши активности до сега, но најпрво да започнеме од почеток. Од каде идејата да се занимавате токму со планинарството? Па вака, идејата, значи, или поточно, јас се занимавам, значи, подолги години со планинарството, но малку на еден подруг начин. Односно, датирањето за планинарството потекнува некаде околу, да речеме, моите помлади години во основно образование и поточно во средно образование, каде што учествував на неколку акции за пошумување на неколку планини, но исто така и каде што често посетував планини и каде што уживав, значи, во посетување на природата и на планината. Исто тоа значи продолжи во факултетските денови, но со послаб интензитет, бидејќи имав обврски, но денес значи активно продолжив со планинарењето, значи активно се занимавам со планинарењето и значи секој слободен момент го користам водење во планини. Така, председател сте и на планинарското друштво Голак. Од кога постои ова друштво и од кога вие сте председател? Па вака, планинарско спортско друштво Голак од Делчево. Значи, решивме ние неколку ентузијасти на крајот на 2013 година, во декември месец, значи, да го формираме ова планинарско друштво, со што и официјално на 29 јануари 2014 година бевме запишени во Централниот регистар на Република Македонија, односно од таа дата 29 јануари, значи, постои како официјално планинарско спортско друштво Голак од Делчево. Тоа е, значи, некаде 2 години и 2 и нешто месеци. Така, колку членови број друштвото Голак и според имате ли информации која е најмладиот член, колку е, а кој е најстариот поточно? Значи вака, планинарско спортско друштво Голак Делчево до пред, значи една недела е потпишан, значи последната пристапница, 37-миот член на друштвото. Инако јас сум најстариот член во планинарско спортско друштво Голак Делчево, а за моја среќа, значи мојот син Давид Чучуковски е најмладиот планинар кој што сега има, значи, 11 години, а инако е член од самото формирање на планинарското друштво, односно тој беше, значи, само 9 години. Така, има ли амбиции кон планинарството, ги следели вашите постапки? Па токму така, значи тој често доаѓа со мене во планина и значи беше рангиран според Федерација на планинарски спортови на Македонија. Значи беше рангиран меѓу првите 3 деца поради што, значи, поради многуте маршови кои што ги имаше реализирано во 2014-2015 година и поради што доби стипендија, значи, преку агенцијата за спорт и млади, а кое што стипендија се нарекува, значи, спортска надеж. Така. Еве да ни кажете колку врвови досега сте искачиле, кои се вашите најголеми успеси лично и лично на друштвото. Еве гледам дека многу благодарници има овде за тоа на кои места се сте биле, па да ни издвоите така некои позначени. Па вака, искачувањето на врвови или посета на планини, значи, е мој личен успех, но истиот личен успех, значи, е и успех на планинарско спортско друштво Голак Делчево. Значи сите заедно, значи, го делиме тој успех, без разлика дали сум јас и дали се останатите членови на друштвото. Па вака, значи, на Балканскиот полуостров ги имам искачено сите високи врвови. Значи ќе почнам од највисокиот врв, кој што е во Република Бугарија, тоа е врвот Мусала, 2925 метри надморска висина на планината Рила. Потоа врвот Митикас, 2918 метри надморска висина на планината Олим во Република Грција. Потоа врвот Вихрен, 2914 метри надморска висина на планината Пирин во Република Бугарија. Потоа еден од најтешките и најопасните врвови на Балканскиот полуостров, тоа е врвот Триглав, 2864 метри надморска висина на Јулските Алпи во Република Словенија. Нашиот највисок врв во Република Македонија, врвот Кораб, 2764 метри надморска висина. Потоа Титов врв, Солунска глава, Руен,
Тумба на Белашце, значи да не ги набројам, значи мислам дека скоро сите повисоки врвови ги искачен. Така, вие сте и единствениот лиценциран водич во Југоисточна Македонија, па кажете ни како се станува вака лиценциран водич, на кој начин се станува? Вака, за да станете лиценциран водич при Федерација на планинарски спортови на Македонија, значи треба да исполните некои критериуми, односно некои услови. Значи каде што Федерацијата на планинарски спортови, значи дава конкурс за планинарски водичи. Вака, значи ќе почнам редоследно. За да станете водич, значи треба да имате најмалку 5-годишно искуство од областта на планинарството. Потоа треба да имате искачено 5 врвови над 2000 метри над морска висина, од кој што некои треба да бидат над 2500 метри над морска висина, некои над 1500 и така натаму. Значи, кога веќе ќе станете кандидат за планинарски водич, значи, тогаш следува приемниот испит. Приемниот испит на нас ни беше значи, на планината Пелистер, односно конкретно од селото Нижеполе до Големо езеро на 2220 метри над морска висина на планината Баба. Значи каде што се гледаше, значи познавањето од техника на движење, опасности и така натаму. Значи потоа следува обуката, која што обука траеше, значи една недела, тоа беше на Попова шапка, на Шар планина, каде што се разработуваа 16 теми. Значи да не ги набројувам, овде е историја на планинарење, географија, метеорологија, исхрана, тактики на одење, безбедност, прва помош и така натаму. Значи да не ги набројувам. Значи откако сето тоа ќе го завршите, значи потоа следува семинарската задача. Таа која што ја дава Федерација на планинарски спортови и каде што треба успешно да ја завршите. Од кога ќе ја завршите оваа семинарска задача, значи следуваат 5 приправнички акции. Односно овие приправнички акции треба да бидат, бидејќи јас сум категорија А, треба да бидат реализирани во период од март месец до ноември месец. Значи ова се 5 приправнички акции кои што треба да бидете надгледувани од друг лиценциран овластен планинарски водич. И на тој начин значи се стекнувате на крајот со лиценциран планинарски водич категорија А. Така. Дали треба специфична опрема за да поседува секој планинар? Точно така. Значи секој планинар кој што сака да се занимава со овој спорт, значи треба да поседува соодветна лична и техничка облека и опрема. Значи тоа не е класична облека и опрема, значи тоа е облека и опрема која што се направени од посебни материјали. Да, за сите временски услови и која што облека и опрема се нарекува од материјал, значи дишлив материјал. Значи тоа е целата суштина за овие облеки и опрема. Така, скапа ли е таа опрема, дали може секој да си па вака, да значи оваа облека и опрема нормално како и секој спорт дека чини, односно дека е скапа. Но јас, значи тоа не го купувам одеднаш, бидејќи, значи така, постепено ги собирам и така значи ја екипирам. Така, еве да ни кажете некоја интересна случка да споделите со нашите гледачи од вашето планинарење така. Вака, има многу интересни случаи, значи ако почнам да зборам, значи треба подолго време. Значи ќе одвојам во моментот тие што ми текнувам. Да речеме на планината Пирин во Република Бугарија, на само 800 метри од мене, значи се сретнав во очи во очи со мечка. Так. И значи бисевме 10 минути, значи таа мирува, јас мирувам и на крај значи тивко се разминавме. Таа си продолжи по нејзиниот пат, јас по мојот пат. Така, на мирен друга, начин се да, на мирен начин се разминавме без некакви проблеми. Так. Друга случка да речеме пред една недела, најсвежо на планината Козјак меѓу Република Македонија и Република Србија, тоа е над Куманово, Кумановскиот регион. Значи пред нас наслегување од самиот врв Китка, значи пред нас значи претрчена сабла. Така. Што имаше можност да се удри во нас. Друга случка, значи можеби е случка, можеби не знам како да го дефинирам, значи по повод значи 2 август 2014 година, значи на мојот часовник точно видов 2 минути до 12 часот, значи го искачивме највисокиот врв на бивша Југославија, тоа е врвот Триглав 2864 метри над морска висина, како што кажа точно на 2 август 2 минути до 12. Да, интересно. Навистина, има уште многу интересни, меѓутоа во моментот вака ми текнува. Одржувате и едукативни часови. На кои места и во кое училиште до сега имате одржани вакви часови за планинарство?
Вака, од неодамна, јас преку, значи, кога се стекнав со лиценцијата планинарски водич при Федерација на планинарски спортови на Македонија, значи, ми беше одобрено да држам и часови, односно едукација со демонстрација, со демонстрирање на облека и опрема, значи, по граѓаните. Посебно целни групи ни се младите, односно децата кои што моментално, значи, психофизички се развиваат. Во основните училишта. Да, во основните училишта и во средното општинско училиште во Делчево. Значи, тоа веќе трае месец и половина. И во Делчево, значи, јас ги завршив овие предавања и демонстрирање на облека и опрема во двете основни училишта, како и во средното општинско училиште во Делчево. Исто така, значи, завршив еден таков курс, значи, во градот Пробиштип. Денес, значи, се враќаме од второто такво предавање. Значи, и можам да кажам дека интересот е навистина голем. И до сега, значи, имаме опфатено повеќе од 220-230 деца. Има ли амбиција кај младите? Покажуваат ли интерес? Па токму така. Значи, целта ни е, бидејќи знаеме дека техниката и технологијата надвладува секојдневно, значи, целта ни е малку да ги оттргнеме од овој виртуелен свет и да ги насочиме кон природата, од таму каде што сме настанали. И навистина има голем интерес. Јас веќе во моето планинарско друштво имам неколку ученици од средното општинско училиште од Делчево, кои што пристапија веќе во нашето друштво. Еве да откриеме нешто за вашите следни активности. Кои се вашите идни врвови кои што би сакале да ги скачите и кои се следните активности? Вака, значи, пред да кажам за врвовите, ние имаме годинашна програма која што донесуваме секоја година. Ланската година ја донесовме и во цело се ја реализиравме. Исто така и оваа година ја имаме донесено и еден дел, значи, го реализиравме и се надеваме до крајот на годината во потполност да ја реализираме. Значи, наша цел, покрај одржувањето на часови со демонстрирање на облека и опрема, значи, да одржиме уште некои такви предавања, но со повозрасни луѓе. Се со цел да ги запознаваме за планинарењето. Исто така, значи, наша идна цел ни е, јас последниот викенд, значи, ја обележав, значи, првата планинарска патека, односно ја маркирав од самиот град Делчево, значи, на 595 метри надморска висина, се до врвот Чавка, 1536 метри надморска висина, кој што е највисок врв на планината Голак. И истата планираме, значи, до крајот на годината или барем до нашиот планинарски марш, кој што ќе биде на 6 и на 7 август, во комплет да ја реализираме со поставување на таблички, патокази, значи, буквално да биде ставено на располагање. На, како на нас како друштво, на нашите граѓани од нашата општина и на сите туристи кои што сакаат да го посетат Голак. Еве, при самиот крај да ни кажете само неколку совети за сите они кои што би сакале да бидат планинари како вас. Значи, вака, јас не само што кажувам, јас инсистирам, поготово кај помладата популација, како што кажам, активно да учествуваат, значи, во спортување, рекреирање, без разлика дали тоа ќе биде во планина, дали тоа ќе биде во природа. Значи, секој слободен момент да со своите блиски, со своите роднини, другари и така натаму, значи, активно да спортуваат. Бидејќи во планината не е само пешачење. Значи, планинарството е, значи, се состои од поголем број на спортови, како што е планинарски велосипедизм, параглайдерство, спелеологија, значи, каде што се истражуваат пештери, потоа скијање, алпинизм и така натаму. Значи, секој момент да го користат во... Има Македонија убавени, може да се искористат, така да... Македонија мала на површина, но многу богата со такви природни и историски убавини. Ви благодарам на вашето денешно гостување. Сеам дека ќе имаме повторна прилика да поразговараме малку поопширно за некоја следна ваша цел и следен ваш успех. Благодарам уште еднаш што ме поканивте во вашата емисија, значи Спорт Плюс на Канал Плюс телевизија. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, во продолжение ќе ги проследиме вестите од Европа и од светот.